Културните настани се заменуваат со телефони, се намалува присуството на концертите и изложбите. Иако во европските земји младите редовно присуствуваат на културни настани и се активни во културниот живот, во Македонија овој тренд не е толку присутен. Телефоните се претвориле не само во канал за комуникација, туку и платформи преку кои младите ја консумираат музиката, филмовите, па дури и уметноста. Ама апсолутно ништо немат младите интерес денеска, у денешно време, интерес нема. За жал. Еве имаме културни настани, Штипско културно лето. Да, ама се поретко се посетува. На кино? Кино имаме. Да, ние сме тие генерација што и до ден денеска одиме и го посетуваме. Што ќе прават? Спијат до 12 сатот, после излегува, шетаат и тоа е, не друго што ќе работат. Може, може, не интересира тие работи. Зошто не ги интересира според вас? Па што знам, ја гледам и по телевизиите што убави програми, песни, ова, она, оние, ништо не гледам. Угасни го, викам, ме нервира тоа. Телефоните. Телефоните се. Е, па тоа е точно. Ние постарите ото надеме телефони, не они. Точно, со телефоните повеќе се. Се влијае веќе, и жештината, и други се интересите. Не може да ги враќаме на Петар Пан програми и слично. Тие се отидени веќе во други светови. Младите нека кажат што сакаат, младите нека прават, не ние возрасните за нив. Нека тие дискутираат и предложат што сакаат. Повозрасните на терен остануваат децидни дека причината за ваквата ситуација пред се е домашното воспитување. Велат дека децата во останатите држави растат преку културните настани. Лично мое мислење, системот и домашното воспитание. Колку родителите можат да влијаат, еве, за децата да можат да... Па, мислам дека многу малку влијаат, дека се своеглави денешните, поготово вие нови генерации. За жал, тоа е вистината. Самиот систем, може би, се разочарани, мислам, тоа треба да се у таква средина и тоа генерациски да го пренесеш. Ама мислам дека одиш од Македонија и се враќаш со истото. Нема тука разлика. Мое мислење. Инаку граѓаните дополнително истакнуваат, за да има подобрување во нашата држава и салите да бидат полни со публика, потребно е младите да ги истакнат своите желби, а според тоа да се прави годишната програма.